Граѓанската иницијатива за заедничка Македонија синоќа од Кичево порача: „Имаме став и цврсто барање, од кое враќање назад нема, а тоа се нови избори. Никој не може и не смее со изигрување на мнозинството граѓани и со постизборна измама да владее во Република Македонија без народен легитимитет.“ Пораката се знае: отфрлање на тиранската платформа и спроведување на брзи, итни, предвремени парламентарни избори. Со тоа мислам дека оваа криза што ја зафати Македонија и подолго трае, ќе биде разрешена. Кичево, како мултиетнички град, никогаш немал проблем со своите граѓани. Не, има тука Македонци, Албанци, Турци, Власи, Роми. Животот ни бил преубав. И мислам дека со новите предвремени парламентарни избори, тој живот, соживот овде вака пак ќе се врати. Значи, отфрлање под хитно на тиранската платформа, што не е дел на изборната програма на СДС, туку е послеизборна и е наметната од туѓи држави. Отфрлање неа и спроведување што се може побрго на новите парламентарни избори. Претседател на Собранието и влада кои не се откажале од тиранската платформа нема да има, но ќе има нови избори, порачаа Кичевчани. Од граѓанската иницијатива остануваат на основното барање: итно свикување на нова собраниска седница со единствена точка на дневен ред, распуштање на Собранието и распишување на нови предвремени парламентарни избори.